Yen, fa, tri. Na boga kamenja ne sme frlale. Kaliopi, Tamara, Andrijana Janevska, Igor Džambazov, Mile Kuzmanovski, Vasil Zafirčev, Simon Trpčevski, Vlatko Lozanovski, Vesna Ginovska, Ilkova, Lenče i Goran Kukić, Aleksandar Mitevski i Dragan Spasov Dac. Pod mototo Sedi doma napravi je nova verzija na popularniot makedonski hit Čukni vo drvo. Песни стихови, цели фермани. Овој проект кој ги обедини голем дел на македонските јавни фаци, музичари и уметници. Ево организација и продукција на националниот сервис, кој во соработка со авторот на оваа песна, Владко Стефановски, направија нов аранжман кој звучи поинаку од она што го слушавме досега. А придонес во истиот има и мандолинскиот оркестар Скопје, под раководство на диригентот Ерхан Шукри, а се вклучија и Иван Кукиќ на бас-гитара и Јан Стефановски на тапани. А еве и како звучи сето тоа. Вистина е, надворе пролет, живи сме. Чукни во дрво, чукни припати, заедно да сме јас и ти. Како те чињам во крелет гушна ти, не стануваме, а веќе платме. Тоа е ова, ова е тоа, тоа е тоа, тоа е се. Чукни во дрво, истина е, на дворе пролет живи сме. Чукни во дрво.